Гледате еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Примери во студио се случувале додека сум навести одредени ситуации непредвидени, меѓутоа си ги вадел нели работите. Меѓутоа најмногу се случуваат кога си на настани, кога водам настани некаде надвор. А и тоа така што тука имаш живи луѓе, жива публика. Тука повеќе може да се случат непредвидени ситуации. Еве сум имала настан каде што човекот кој што го најавив како нели да се обрати, нешто не му беше добро, му се слоши при настапот, дали беше трема во прашање нешто и јас морав да ја вадам ситуацијата нормално. Сето тоа излезе окей, симпатично, човекот да добија малци самодоверба и храброст, да не се примети многу. Меѓутоа има и такви ситуации каде што треба да извадиш нешто. Мислам дека ние што работиме на камера, од што толку многу ни е тоа професија како што е молер, забар, ти си ова, мислам дека некоја знаеме да не сме свесни колку е тоа страв за некои луѓе. Да, совладување на трема. Знаеш, луѓе излезат, еве што викаш, не мора да е камера па ептен, него и пред луѓе, да треба да каже нешто, па ќе почне да се потате едно друго, ти знаеш си капе, Па добро, ние жаре веќе знаеш низ годиниве малку и таа трема и се тоа веројатно и ја да ми даде заворот. Па и ние да се најдеме во некоја друга ситуација и нешто да правиме. Ние ќе имаме трема, секој на своето. Да, имав баш еден професор на јубилеј на еден факултет и човекот навистина имаше трема и јас сакав малку да го нели окуражам, да се ослободи, му кажував техники на дишење, му кажував како да се ослободи со тие, да речам, начини на абстракција на публиката, да не ги гледа луѓето во очи, едноставно има тие техники на совладување на трема при јавен настап. Нешто што го применувам и што си го знам, како на филмовите, вика, замислија публиката голи дека се па уште повеќе. Не, едноставно не гледај конкретно во некого, гледај онака некаде над нив, затоа што ќе ти привлече внимание некој и може тој некој и да те окуражи, ама може и да те обратно. Да те падне. Ако е тоа некој јавен настап каде што ги знаеш луѓето, например, и знаеш дека еве Жаре мене ми дава самодоверба, јас ќе гледам во Жаре. Така е. И супер ќе ми биде, ама треба да го знам Жаре да е мој нели така е, да се насочам, ама ако можеш да си направиш проблем во моментот. Како да не го премислуваат, зашто мислам дека највеќе тука се сопнуваат, едноставно премногу мислат што ќе кажат. Знаеш, превише оптоварен дека да каже правилно, да не заборави нешто. Да не заборави, па да не... Знаеш, и тука притисок. Интонација, па луѓе што се со дијалект сакајки да зборуваат на литературен, тука многу се кочат, тоа сум го приметила. А едноставно, од јавен настап. А добро, еве, ај тоа се пак обични луѓе. А што е со овие што работат на телевизија и пак не знаат да читат? Па добро, треба да се даде шанса на младите кои што почнуваат. Јас секогаш ти како човек знаеш, имаш одлична дикција и убав тоналитет, смирувачки, точно знаеш кога да одиде нагоре, кога да се спушти надоле и како да се заврши точка, како запирка. Те малце, те лути кој ќе... Ме лути, затоа што, например, сметам дека луѓето што работат особено на телевизија не смеат да имаат такви пропусти. Јас сметам дека луѓето кои што работат јавна професија, односно имаат одреден јавен настап, тоа се и политичари, и парламентарци, и професори кои што пред аудиториум настапуваат, мораат да внимаваат на литературниот стандарден јазик, да внимаваат нели на интонација, дикција, правилно акцентирање, почитување на македонскиот јазик. Сметам дека навистина секој треба да се потруди ако е веќе јавен говорник. Ама нема више тој тренинг кој што го имаше порано. Па нема. Знаеш, одат и се фрлаат во оган, репортери да речеме, и си го нели го читат прилогот. Точно, јас например еве помагам на помладите и без да ми е дадена задача тоа од било кого, јас едноставно доаѓам млад новинар, гледам некои проблеми кај него во однос на читање, на интонација, дикција, србизми, акцентирање и јас ќе придам вака и вака, ако сакаш можеме да повежбаме малку. Значи сакам на луѓето да им кажам, младите особено и им треба таква помош и поддршка. И секогаш со драго срце тоа го прифаќаат, па ме прашуваат, па и ден денес
И поискусните, ако нешто се во дилема, па и јас некогаш не знам, па ќе си се консултирам на интернет, како беше акцентот за зборов така или нешто. Значи учиме секој ден. Правопис ќе отвориш или Па и лично, не ти текнува, не ти текнува како беше акцентирањето. Значи си помагаме, тимски си помагаме. Уредникот ме прашува мене, јас кажувам, па и јас нешто ќе ми сугерира, значи тимска работа е, едноставно нема суета тука. Барем не сум почувствувала суета, од помладите особено, тие се благодарни кога ќе им посочи човек и кога ќе им каже.